Добро вечер, драги гости. Јас сум Тереза Крцовска, автор на мелодиите и уредник на рубриката Вежбалки свиралки во списанието Супер смешка, издавач Едукамаг. Зошто досега не сме ги снимиле песните во студио? Прашање кое исклучително често ми го поставуваат. Едноставно, предпочитам акапела. Градинката е место каде детето учи за животот, за себе, за општеството. Акапела дава слобода за тематска и музичка импровизација. Акапела остава простор за адаптација кон актуелните услови во училницата, кон моменталната атмосфера во самата училница или онаа тематика на која сака да работи педагогот. Рубриката Вежбалки свиралки ја работиме на начин да му даде на педагогот доволна основа за тој да може да прави една музичка училница, една распеана училница во која детето ќе го осознае светот. Пример. Новогодишната песна на Лидија Божиновска, издадена во Стихувалките 2019, ги адаптиравме кон актуелната пандемична состојба од 2020-тата и така адаптирана ја објавивме во декемврискиот број на Супер смешка. Па така, дечињата, наместо да го испратат декември и како секоја претходна, се надевам и наредна година, ќе побараат од Дедо Мраз пакетчиња, тие оваа година едноставно ќе испратат 2020-тата и ќе посакаат многу здравје. Зимата дојде, расплете коси, ветерот силен снегулки носи. 2020-та си оди, доаѓа новата, Дедо Мраз го води. Сите деца, богати и боси, сакаат Дедо Мраз здравје да носи. Многу здравје и среќа ви посакувам во 2021-та, да си ја дочекаме со песна.